Се уште зборуваме за идолопоклонство, еве и целова тромесечи и целата поука ни зборува за идолопоклонство. Но зборуваме за други видови на идолопоклонство, прикриени видови на идолопоклонство. Сеќавате ли минатиот пат зашто зборувавме? Не се сеќавам. Добро. Тогаш, молам? Да. Да. Колосијаните 3.5, Ефесијаните 5.5. Лакомство како идолопоклонство. Денеска ќе почнеме од повторно 33 глава Излез, или 2 Мојсиева. И ако забележате, се тука некако почнуваме. Синај. Златното теле, тоа е во 32 глава, меѓутоа 33 глава, еве од први стих читаме, и Господ му рече на Мојсеј, крени се од тука ти и народот, кого го изведе од земјата египетска и оди во земјата за која им се заколнав на Авраам, Исак и Јаков, велејки, на потомството ваше ќе му ја дадам. И ќе испратам пред тебе ангел и ќе ги изгонам сите тие кои што се таму, сите незнабожечки народи, и ке те воведам во земјата каде што тече мед и млеко, самиот нема да одам со вас. Минатиот пат зборувавме зошто, а и самиот стих кажува, за да не ве погубам по патот, бидејќи вие сте тврдоглав народ, или тврдоврат народ, зборува, Константинов кажува. Вели народ, кога го чу тој страшен збор, се расплака и никој не го кладе на себе накитот свој. И петиот стих, повторно, Господ му беше рекол на Мојсеја, кажи им на синовите израелски, вие сте тврдоглав народ. Само за миг да се симна меѓу вас, ке ви истребам. Вред. Одиме понатаму во истата глава и да се подсетиме на оној разговор меѓу Мојсеја и Господа. Ако не бил Мојсеј, Господ ќе го распламтил целиот свој гнев овде. Но Мојсеј посредувал. И да ја забележиме ова конверзација овде, исто битна е. И Мојсеј му рече на Господ, од 12 стих читаме, ете ти ми велиш, води го тој народ и не ми јави кого ќе пратиш со мене. Му рекол, ангел ќе пратам. Но Мојсеј сака да се најде на муавет, да кажам така, затоа што бара нешто повеќе. И не ми јави кога ќе пратиш со мене, иако ми рече, јас те знам по име и ти најде милост пред мене. Па ако сум нашел милост пред тебе, откри ми се да те разберам, та и понатаму да најдам милост пред тебе и да видам дека овие луѓе се твој народ. И му рече, јас самиот, Господ му вели, јас самиот ке врвам пред тебе и ке ти успокојам. А тој му рече, ако ти самиот не појдеш со мене, тогаш не изведувај не од овде. Во името на народот, во своје име Мојсеј вели, не ни изведувај, не тргаме без те. Зошто, пошто ќе познаеме дека јас и народот твој сме нашли милост пред тебе, освен по тоа што ти одиш со нас. И по тоа ќе се разликуваме и народот твој од сите други народи што се на земјата. Ова е многу битен дел, затоа и сакав да го разгледаме овој разговор повторно. Пошто ќе се разликуваме како народ Божи од останатите народи? По тоа што ти, Господе, ќе бидеш со нас, ти ќе не водиш. Влегле како влегле во Ханан, сега тоа не е нашата тема, и во Ханан едно време под Господ на Исус Навин работите оделе добро едно известно време. Но со порастот на населението на народот и со прифаќање на многу обичаи од околните народи, со мешање со нив, почнале проблемите, се изгубила страво почита кон Бога. Овде има самото по себе лекција на која што нема време се задржиме. Привлечени од сјајот и раскошот на другите народи, им здоделала едноставноста. Едноставната религија, едноставниот живот им здоделал.
угледале раскошот на околните народи. И што? Се појавило љубомора и завист кај одредени. Почнало да доаѓа до недоразбирање меѓу племењата, меѓу народот. И сето тоа го слабело нивното единство. Се појавувале неслоги. Почнале да се јавуваат желби за да, ете, на некој начин се врати единството за монархија меѓу некој од нив. И тоа се стишало едно време, откако дошел Самуел, односно Господ го поставил Самуела, како судија, како пророк и како свештеник. Под негова мудра управа народот напредувал во секој поглед. Но, дошло време, Самуел никој не е нели вечен и тој остарел. И овој тврдоглавиот народ, израелски, повторно се вратил на желбата. Ајде, ќе читаме сега во прва книга Самуилова. И тука највеќе ќе се задржиме во овие книги. Прва книга Самуилова, 8 глава. А кога Самуил остаре, ги постави своите синови за судии над Израел, и овде не важи правилото каков татко, таков син, ги поставил своите, своите синови како судии над Израел, името на неговиот првороден син беше Јоил, а името на вториот син негов Авија, ти беа судии во Вирсавија. Но синовите негови не одеа по неговите патишта, туку се впуштаа во користолюбие, земаа подароци и судеа криво. Тогаш се собраа сите старешини Израелеви, дојдоа кај Самуил во Рама и му рекоа, ете ти остаре, а синовите твои не одат по твоите патишта, затоа постави ни цар. Повторно живеала таа желба. Постави ни цар, кој ќе ни суди, како што е кај другите народи. Значи, сакаме да видиме како другите народи. Се сеќавате што ги издвојувало, што го издвојувало Божиот народ од сите други, што рече Мојсей? Од тоа што ти си со нас, ти не водиш нас. И тоа, тврдоглавиот народ сега бара цар. Царот да ги води, царот да им суди. Овие зборови не му беа пријатни на Самуил, кога рекоа, дај ни цар кој ќе ни суди, и Самуил му се помоли на Господ. А Господ му рече на Самуил, знаете, кога нешто сакате, Господ ќе ви го даде. Оцето тој да најпред се да научите некоја лекција. Послушай го гласот на народот, му вели Господ, значи, за се што ти говорат, зашто тие не те отфрлија тебе, туку ме отфрлија мене, за да не царувам над нив. Че, ви сакат некој човек да ги води. Сетете се на Синај. Како тоа велеле, Мојсей го нема, оној кој што не изведе од египетската земја. Мојсей ги изведе од египетската земја. Склоноста таа човечка да гледа на човек, да поставува човек, да следи човек. Како што постапуваа со мене од оној ден, 8 стих го читам, која ги изведов од Египет до денес, кога ме оставија и почнаа да им служат на други богови, така постапуваат и со тебе. Чи не се сменило нешто многу. Зато сега послушај го гласот нивни. Само свечено по мене ги објави им ги правата на царот што ќе царува на нив. Значи и сега само им кажува. Што секи следи? Не мора да читаме овде, значи, синовите ки ги взимаат, ке садите, ке давате на царот. Па десетоци, па еден, па друг десеток. Не еден. Значи, ако читате, од ситен добиток и така натаму. И 18 стих вели, еден ден кога ќе заовкате од царот, кој што самите сте си го избрале, е Господ нема да ви одговори тогаш. Што сте... Тражи сте, гледајте, или што сте барали, тоа сте нашли. Но народот не сакаше да го послуша гласот на Самуил и рече, и покрај сето ова, што Господ го побарал да свечено го изјави пред нив, не сакале да го послушат гласот на Самуил и рекле, не, нека има цар над нас. И ние ќе бидеме како другите народи, желбата да се биде како другите народи. Зошто Божиот народ се откажал од онаа посебност? Им досадила едноставноста. Сакале да бидат како другите народи, да ги води цар. Ке ни суди нашиот цар, ке оди пред нас и ке ги води нашите војни. Доволно е до тука.
Отсекојаш преовладувала таа мисла, еве, во времето на судиите, да се подсетиме на еден момент, во времето на судиите, а порано, се враќаме малку, значи во Судии 8 глава, тие барале Гедеона да го постават како цар. Се сеќавате на тој момент, 8 глава, 22 стих, Судии, и му рекоа израците на Гедеон, откако, нели, тој со Божија помош ги избавил од раците на Мидјаните или Мадијамците, или како е. Не знам како е во другиот превод. И му рекоа израците на Гедеон, 22 стих, владај со нас, ти и синоти и внукти, бидејќи ти не спаси од раците на Мидјаните. Гедеон им одговори, нито јас ке владам со вас, нито мојот син ке владае со вас, Господ нека владае со вас. Многу паметно и мудро, но тврдоглавиот народ сепак она што си го барал и си го добил, и го добива првиот цар, Саул. И сега читаме во 10 глава прва книга Самуилова. Значи прва книга Самуил, 10 глава. Први стих, изеде Самуил сад со масло, го излеа врз главата негова, го бакна и рече, еве Господ те помаза за владетел на своето наследство. Читаме од 6 стих, подолу. И Духот Господов, значи му кажува еден куп знаци, кои што ќе се исчуваат. И 6 стих вели, Духот Господов ќе слезе врз тебе, и ти ќе пророкуваш заедно со нив и ќе станеш друг човек. Кога ќе препознаеш овие знаци, тогаш прави она што може раката твоја, зашто со тебе е Бог. И му вели уште, оди пред мене во Гилгал, или Галгал, каде што и јас ке дојдам кај тебе, значи само и му вели, за да принесам жртва се паленица и жртви за благодарност. 7 дена чекај, додека да дојдам кај тебе и тогаш ќе ти кажам што да правиш. Саул требало 7 дена да чека. Во споредба со оние на Синај кои што чекале 40 дена. И го изгубиле трпението. И Саул, за жал, го изгубил трпението. 13 глава, читаме сега, прва книга Самуилова, на 14 глава. И го читаме за оној кризен момент, кога филистејците се собрани и само што не нападнале. Значи, од 5 стих, 13 глава. А филистејците се собраа за војна против Израел, 30.000 коли и 6.000 коњица, и мноштво народ, како песок на морскиот брег, и дојдоа да поставија логор во Михмас на исток од Бет Авен. Израелците, откако видоа дека се во опасност, бејќи народот беше притеснет, се крија во пештери и дупки, во камени места, во пукнатини и ровови. Страф и трепет биле овие филистејци. Сеќавате во времето на Самсон, исто. А некој од евреите мина од онаа страна на Јордан во земјата Гадова и Галацка, Саул пак беше уште во Гилгал и сиот народ што беше со него се беше уплашил. И тој чекаше 7 дена до рокот. Некојаш Господ ќе ве куша се до последниот миг, за да види дали сте му послушни и верни. Означи од Самуил, рокот означи од Самуил. Но Самуил не доаѓаше во Гилгал и народот почна да се разбегува од него, од царот. Што правиме? Го фаќа паника. Војската му бега. А се спрема војна. И Саул рече, донесете го кај мене одреденото за сепаленица и за жртви за благодарност. И принесе жртва. Оно што не требаше. Оно што требаше Самуил да го направи. Му кажа убаво да чека 7 дена тоа. Беше нестрплив. Дали ова ве подсеќа на израелците на Синај? Ајде се вратиме малку да се подсетиме 33 глава први стих. 32 глава први стих се извинувам, излез. Тоа беше воведот во идолопоклонство. Не чекаа на Господа. Нестрпливоста. 32.1. А народот, кога виде дека Мојсеј долго време не слегува од планината, се собра пред Арон и му рече, стани и направи ни Бог што ќе оди пред нас, зашто не знаеме што се случи со овој човек, со Мојсеј кој ни изведе од земјата египетска.
повторно нестрпливост. Нема ни натрпение, не се чека на Бог, на Господа, на Неговото решение, на оно што Той го кажал. И во овој случај, децидно и јасно му било кажано, 7 дена треба да чекаш. Меѓутоа, притиснат од сите тие околности и не верувајќи му на Господа, ја направил оваа прва грешка. Ајде да читаме во Патриарси и Пророци. Шесто пејести, шеста страна, за оној кој што може сака да запише. Со се поголемо нетрпение Саул го очекувал Самуила и настанатиот метеж, оче и напуштање на војните редови му ги припишало на отсутството на пророкот. Утврденото време се приближувало, а Божиот човек не се појавувал. Божиото провидение го задржало неговиот слуга. Бог, така сакал, затоа и го задржал. Немирниот и незаузданиот дух на Саула не можел веќе да се совлада, чувствувајќи дека мора нешто да стори за да го стивне стравот кај народот, решил да организира богослужение и по пат на жртва да побара Божја помош. Бог заповедал жртва да принесуваат само оние кои што се посветени за тоа, свештениците. Но Саул наредил да се донесе и да се принел жртва. И што ми ја принесе жртвата паленица, пристигна Самуил, а Саул му излезе во пресред да го поздрави. Самуил веднаш забележал дека Саул постапува спротивно на изречените прописи што му биле дадени. Господ преку својот пророк рекол дека тогаш ќе открие како треба да постапува Израел во таа криза. Кога Саул верно би ги исполнувал условите под кои му било ветена Божја помош, тој би ги ослободил израелците на чудесен начин. И со оној мал број на луѓе што му преостанаа, или почнаа да се разбегуваат. На Господа не му треба многу луѓе, на Гедеон му требале 300. Но Саул бил толку задоволен со самиот себе и со своите постапки, што му излегол на пророкот во пресред, како човек кој повеќе заслужува пофалба отколку прекор. Значи, доаѓа Самуил, јас се завршив работата, јас принесов жртва, јас, еве, јас сум уверен на Господа и така натаму, така натаму. Барал пофалба уште. Но Господ не рекол така. Ова нетрпение негово било вовед во идолопоклонство, иако тој самиот доста жестоко се борел против идолопоклонството, зборам за Саул, како цар. 664-та страна од книгата, Патриарси и Пророци. Во тешката ситуација во Галгал, Саул не ја издржал проверката на верата, туку ја обесчестил службата на Бога, но неговите грешки се уште можеле да се исправат и Господ сакал да му даде уште една прилика да научи безусловно да верува и да го слуша неговиот збор. Господ е милостив. Секојш дава прилики и шанси. Кога пророкот во Галгал го укорил, внимавајте, ова е многу битно сега, кога пророкот на Галгал го укорил, значи кога Самуил го укорил Саула, Саул не видел некој голем грев во својата постапка. Се чудил дори, чека, па шо сгрешив јас? Тој дори чувствувал дека со него се постапува неправедно, и се обидувал да ја оправда својата грешка. Знаете, овие се битни моменти. Значи, сметал дека, па не, некој голем грешник не направил, кој знае што, се правдал, велел дека се постапувал со него неправедно и се трудил, значи, да ја оправда својата грешка. Јас се извинувам што не го прочитав оној битен дел, меѓутоа, еве ќе се вратиме, не е касно и тука сме се уште кај овој случај. Што се случува откако тој принел жртва, значи се случува средбата, што му вели Самуил? Еве во 11-тиот стих од 13-та глава. Самуил го прашува, што си направил? Саул одговори, видов дека народот се разбега од мене, а ти не дојде во закажаното време. Филистејците пак се собрале во Михма, значи тогаш си помислив, сега ќе се спуштат врз мене филистејците во Гилгал, а јас пак се уште не сум го прашил Господа, па затоа решив да принесам жртва. Ево, значи, тоа оправдање. И Самуил му рече на Саул, лошо си постапил што не си ја исполнил заповедта на Господ, твојот Бог,
која ти беше дадена, зашто денес Господ сакаше да го зацврсти царувањето твое над Израел за секојаш. А сега твоето царување нека може да обстане. Господ ќе си најде маш според своето срце и ќе го назначи за владетел на народот негов, зашто ти него исполни оно што ти беше заповедал Господ. Ова е првата најава. И сега и покрај тоа Господ му дава втора шанса. Внимавайте, откако бил прекорен од Самуил, значи не сметал дека е нешто сгрешил, кој знае што, се правдал, сметал дека неправедно се постапува со него, внимавайте го ово сега. И ово е битен момент. Сето ова е за нас. Значи, сето ова се случувало е за наша поука. Од тоа време, малку контактирал со пророкот. Самуил го сакал Саула како роден син. Самуил, пророкот, го сакал Саула како роден син. А Саул, со својот нескромен и брз темперамент, многу го почитувал пророкот. Но тој бил јадосан со прекурите на Самуила и од тогаш колку што можел повеќе го избегнувал. Веќе тоа Господ му го пратил на Саула својот слуга со уште една порака. Со послушност тој се уште можел да се покаже верен пред Бога и достоен за положбата што му била доверена како водач на Израел. Самуил дошел кај царот и му ја пренел речта Господова. За царот да увиди колку е важно да внимава на заповета, Самуил изрично нагласил дека зборува по Божи налог со истиот оној авторитет кој Саула го поставил на царскиот престол. И еве што рекол пророкот, читаме во 15-та глава, прва книга Самуилова. Од 1 до 3 стих. Потоа Самуил му рече на Саул: Господ ме испрати да те помазам за цар над неговиот народ, над Израел, а сега чуј го глас од Господ. Истиот тој Господ, кој што те помаза, те постави за цар. Така говореше Господ Саваот. Ќе го казнам Амалик за она што му го направи на Израел, кога му се испрчи на патот додека го излегуваше од Египет. Секавате ова, оној народ кој што постојано ги напаѓале израелците, први биле тие кои што ги напаѓале во пустината, ги вознемерувале, и Господ оваа казна, значи уште тогаш рекол Господ дека ќе се истребат. Меѓутоа 400 години дори повеќе можеби ја одложувал оваа казна кон овој народ. Еве пак Божјата милост. И сега дошло време кога прекурациите на Саул требало да им се стави точка. Крај. Оди сега, вели, во третиот стих, и нападни го Амелик и истреби се негово, но не земај за себе ништо од нив, туку уништи го и проколни се што е негово, не штеди го, туку предај на смрт од маж до жена, од момче до дојенче, од вол до овца, од камила до магаре. Изречита заповед. Точна, прецизна. И што се случило? Но Саул, 9 стих, повторно големо но, за жал. Но Саул и народот го поштедија Агак, и најдобрите овци, волови и згоени јагниња. Под најдобрите се подразбрани што биле без мана. И се што е вредно, не го уништија, а го уништија само на што е лошо и безврно, куцо или тамо нездраво или кој знае какво. И дојде слово од Господа кон Самуил. Жалам што го поставив Саул за цар, бидејќи тој се одврати од мене и не го исполни зборот мој. Се натажи Самуил многу. Го повикуваше Господа цела ноќ. Прочитавме претходно, Самуил го сакал Саула како своје дете. Се натажил, наистина. И му се молел на Господа цела ноќ. А из утрината рано Самуил стана и отиде да го пресретне Саул. Повторна средба. Иако Саул многу нели не сакал и избегавал, како што видовме, но ова било неизбежно. И му јавија на Самуил дека Саул отишел на Кармил и таму си подигнал споменик. Интересен лик е овој Саул, си подигнал споменик, веројатно во знак на победата. Како да тој е заслужен за победата, како и да е, но оттаму се вратил со колата и слегол во Гилгал.
Кога Самуил дојде кај Саул, Саул му рече, благословен да си од Господ. Внимавајте сега со како речник, че ова е многу исто битно. Како Саул му се обрке на Самуил. Благословен да си од Господ, јас го исполнив зборот Господа. Јас му служам на Господа. Но Самуил рече, а какво ова блеење на овци в ушите мои и мукање на волови што го слушам? Саул му одговара, ги дотера од Амалек, зашто народот, изговарани повторно, ги поштеди најдобрите овци и волови за принесување на жртва на Господ. Повторно тоа е во служба на Господ. Затоа беа сочувани. Најдобрите, они е без мана. Твојот Бог, интересно зашто вели твојот Бог овде, а другото го истребивме. Само му вика на Саул, значи во 16 стих. Почекај да ти јавам што ми каже Господ, Нокеска. Саул му рече, кажувај, нестрпливиот Саул, кажувај. Тогаш само му рече на Саул, зарам не беше ти мал пред него, го подсеќа сеја повторно на изборот. Зарам не беше ти мал пред него и зарам не те постави глава над Израелевите племиња и Господ те помаза за цар над Израел. И Господ те испрати на пат и рече, оди и нападни ги амаликиците и војвај против нив, седојка не ги истребиш. Зошто тогаш ти не го послуша глас од Господа? А се втурна, пограбеш и направи зло пред очите на Господ. Саул му одговори на Самуил. Јас го послушав глас од Господов и отидов на пат, каде што ми испрати Господ. Се направи како што Господ рече. И го доведов амаликискиот цар Агак, а амаликиците ги истребив. А од пленот, овците и воловите, народот го зеде на доброто од ограбеното, за да му принесе жртва на Господ, твојот Бог во Гил. Самуил му одговори. Зар се палениците и приносите повеќе му се пријатни на Господа, отколку послушноста на глас од Господ? Послушноста е подобра од жртва и покорувањето подобра отколку овнешкото месо. 23 стих. Зошто непокорността е исто таков грев како што е вражањето. Непокорността го израбнува со вражање. Вештерство, не знам како да наречам. И ова е клучното. А тврдоглавоста е исто како и идолопоклонството. Дати од пат видовме од новиот завет од Колосијаните 3:5 и Ефесијаните 5:5. Одговор на тоа дека лакомството е идолопоклонство. Вели писмото дека тврдоглавост е идолопоклонство. Ќе читаме од на 673 страна од 30 пророци. Саул имал најубедлив доказ дека Самуил е инспириран со Божи дух. Тоа што се осмело да ја омаловажи Божијата наредба соопштена преку пророкот, било против здравиот разум и памет. Неговата кобна дрскост мора да им се припише на сатанските вражби. Саул покажал голема ревност при искоренување на идолопоклонството и вражањето. Самиот тој покажал ревност. Меѓутоа, поради непослушноста кон Божијата заповед, со него завладел истиот оној дух на бунт против Бога, и било исто толку инспирирано од сатаната, како и оние што се занимавале со вражање. А кога бил прекорен, тогаш, кон својата непокорност, придодал и тврдоглавост. Поголема навреда на Божиот дух не би можел да му нанесе, ниту тогаш кога отворено би му се придружил на идолопоклонство. Поголема навреда за Господа е тврдоглавоста. И тоа цело време тврди, ја го послушав Божиот глас, а зарем не му јасно дека не, па изречито му било кажано на заповед. Че Господ сака послушност, Господ сака служба од цело срце, зарем не рековме и за време на пуката. Изречито му било кажано, а тој, а ја го послушав Божиот глас. И дури вели, све уништив Амалек, го донесов е народот, овците тук. И па дали е тоа се? Цело е кога има, се е кога има се, значи се, не фали ништо. Се изговара патем, а кога бил прекорен, како реагира на тоа? Како реагираме ние на прекори? Како реагираме ние на
укори од Божјата реч. Може би некоја што е укор ќе дојде и малку по-директно. Па може би ние како Саул ќе го избегаваме Самуел, оно што не укорил. Иако тој може би од сето тоа љубов го прави, може би, велам, често пати знаеме да сгрешиме и тука. Опасен е чекорот да се отфрлаат советите и опомените на Божјата реч или на Божјиот дух. Како и Саул, мнози напаѓаат во искушение се додека не станат слепи за вистинскиот карактер на гревот. Тие си ласкаат себе си како имаат пред себе некаква возвишена цел и како Божем не сториле никаква неправда со тоа што отстапиле од Божите барени. На тој начин тие му прекусат на духот на милоста се додека во нивните уши наполно не исчезне неговиот глас и додека целосно не ги прифатат измамите што самите си ги избрале. И тоа значи отфрлање од Господа, оно што Самуил му го соопштил овде на Саула, застанавме, не го прочитавме тоа, но еве да видиме кај застанавме. Да, кај 23-тиот стих, клучниот. Односно 22-тиот и 23-тиот, да, него дочитавме. Значи еве ќе го прочитам пак, зашто непокорноста е исто таков грев како што е вражањето, а тврдоглавоста е исто како идолопоклонството. Поради тоа што го отфрли зборот на Господа, затоа и тој те отфрли за да бидеш цар над Израел. Саул после ова интересно како реагира, ќе почне таму да се граба, ама не мој. Остави ми го царството, остави да бидам цар, сега парафразирам, но повторно Самуил ќе му потврди: "Не, Господ тебе те отфрли." Па да ви кажам, мислам сите ние сме имали искуство, сите ние имаме некоја тврдоглавост, сите ние сме луѓе, нели? Ама кој се разбра со тврдоглав? Еве, сите ние имаме можеби искуство лично. Па зар и Господ, колку и да е милостив, колку и долготрпелив, не може да се разбра со тврдоглав човек. А цело време читаме тврдоглав народ. Уште во 33-та глава тамо излез читавме. Овој тврдоглав народ, не одам со него, инаку би го уништил. Тврдоглавиот народ кој што посакал цар, кој што посакал да не биде така едноставно, туку ете, малку да биде малку по-шаренолико, по-накитено, да заличиме малку како другите народи. Зашто по-возбудливо е така. Лекцијата од сето ова е дека страшно е да човек остане тврдоглав, да не ги слуша укорите, советите од Божјата реч, а Господ највеќе од се сака да не спаси. И тоа, ако останеме на своето, не може. Едноставно е немокен против нашата воља. Има еден стих, со кој би завршил, пословици 29.1. Пословици 29.1. Или изреки овде, да. 29-та глава, изреки или пословици, први стих. Човек кој иако разобличуван или укорен, останува тврдоглав, неочекувано ќе биде скршен и ќе нема за него лек. Ова се страшни збори. Оној кој што иако е разобличуван, иако е укорен, останува тврдоглав, останува на своите ставови, оденаш ќе се скрши и ќе му нема лек. Сега ми доаѓа, мислите баш, скоро имавме онаа поука за грнчарот. Каде беше 18 глава Еремија? Чи се доека, ете, ние постојано даваме отпор, ама ете, доека глината е се уште, може да се обликува, Господ се труди, па повторно, па повторно, па уште еднаш, па уште еднаш, ама на крајот, кој ќе, ако се стврдне, значи, ако е тврдоглава, и тоеш нема веќе чаре. Во 19 глава читавме тамо и тоа го опативме, го фрла и го крши на тоа грне или што и да е, и вели: "Нема повеќе да се состави, нема веќе, толку е, крај." Господ тоа не го сака. Господ сака да бидеме понизни, Господ сака да го слушаме неговиот глас, затоа што само така можеме да успееме, драги браќи и сестри. Гледаме, значи, видовме цело време, гледаме какво идолопоклонство владело Божиот народ, како тоа прифакеле да богови од другите народи, да служат на... Меѓутоа,
Идолопоклонството може да биде многу прикриено, многу софистицирано, ја видовме. И лакомство, и тврдоглавост, и едноставно и двете имат заедничко нешто. Што е? Лакомство и тврдоглавост. Самите на себе си служите. Вашите ставови се најисправни, вие тоа што сакате тоа, тоа што е за вас, тоа е тоа. Значи, вие сте си самите Бог. Го следите директно гаволот, кој што слуша на почетокот, рекол, нема вие да умрете, доколку ќе станете како богови. Скраја нека е тоа, настрана од нас, за да Господ не ни отфрли, наистина треба да дозволиме да не обликува. Зато е потребна понизност. Нека биде така. Слава нека му е. Амин.